Почитувани добро вечер. Вечерашен гостин во емисијата Стаф е генералниот секретар на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, пратеникот Оливер Спасовски. Господине Спасовски, добро вечер. Благодарам што еве повторно прифативте да гостувате во нашата емисија. Благодарам на поканата и мојот став е дека секогаш треба за битни прашања да разговараме и да ги споделиме нашите ставови со граѓаните на општина Куманови и воопшто на Република Македонија. Господине Спасовски, по неколкумесечно одлагање, председателот на државата Ѓорѓе Иванов завчера го додели мандатот за формирање на владата на вашиот лидер Зоран Заев. Според вас, очекуван ли беше овој потек? На што се должи? Па видете, и покрај сите акробации кои што ги правеше Иванов во однос на заштита на ВМРО да помене и нивните позиции во овој период, уште еднаш покажа дека не се однесува како председател на Република Македонија, туку штити одредени политички интереси. Председателот нема можност да избере дали ќе го додели мандатот или нема да го додели, туку треба по устав е обврзан да го додели на партијата, односно партиите кои што имаат мнозинство во собранието на Република Македонија. И очигледно беше дека и ВМРО ДПМН, а со тоа и Иванов, длабоко навлегоа во рушењето на уставните позиции на државата воопшто, што се однесува до доделувањето на мандатот, при тоа измислувајќи одредени причини заради кои што наводно не го доделува мандатот. Немаше друга можност, нема друга алтернатива. Се друго што ќе направеше Иванов, ќе направеше кривично дело за кое што ќе мора да одговара. Така да, единствено што е правно издржано е да се испочитува Уставот на Република Македонија и да оној кој што обезбедил мнозинство во собранието на Република Македонија го добие мандатот. Па знаете, вие, Иванов направи исто така престап, кога одлучи да го даде мандатот на Никола Груевски, без при тоа да има аргумент, односно доказ дека поседува мнозинство во собранието на Република Македонија. Побара да се однесат потписи на парламентарното мнозинство, ние тоа го направивме со 67 потписи во собранието, што е мнозинство во парламентот, и покрај прикажувањето на тоа мнозинство, писмено гарантирано со потписи на пратеници, Иванов побара да се исполнат дополнителни услови, а тоа е да добие писмо од председателот на собранието кој ќе се избере и да едноставно бара некакви гаранции кои што би биле за заштита на Република Македонија. Тотално бесмислено и вонправно барање кое што го постави Иванов пред Социјалдемократскиот сојуз. Ова е прашање дека прво политичките мотиви на председателот на државата, наместо да бидат мотиви кои што ќе значат заштита на интересите на државата, настапува за заштита на одредена група на луѓе, остава еден преседан, една пракса во Република Македонија што никако не сме да продолжува понатаму, туку напротив, треба ова да биде добар пример за секој иден председател на Република Македонија да ги почитува правните прописи во државата и на тој начин да ги остварува интересите на граѓаните. Лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски изјави дека заедно со граѓаните кои што протестира и председателот го принудиле Заев, или како што рече, го ставиле во ќош да потпише гаранции за унитарноста и уставниот поредок на Македонија. Па видите, тоа е уште една лага која што искажува и ВМРО ДПМН и Груевски. Тие можете да направиме една целосна ретроспектива на тоа што кажувал Груевски во одредени моменти во Република Македонија и досега апсолутно од тоа немало ништо. И сега дека Груевски е тој кој што направил состојба за заштита на унитарноста на Република Македонија и го принудил новиот мандатар нешто да потпише, навистина е небулозна констатација. Ја разбирам дека Груевски мора да наоѓа причини во кои што ќе образлага зошто ги направи сите овие глупости кои што се направени. Видете, човекот кој што 10 години владееше со Република Македонија, човекот кој што ја уништи иднината на оваа држава, човекот кој што ја врати Република Македонија назад, кој што ја подели Македонија по секаков можен основ, кој што ја економски упропасти, човекот кој што беше промотор на криминалот и корупцијата во Република Македонија, не може да биде заштитник на државата. И навистина, ако смета дека потпишувањето на било каква изјава, гаранции и така натаму за заштита на уставниот поредок на Република Македонија
Тоа не е ништо ново. Со тоа се докажува уште една лага на Груевски дека немало никакви други документи, платформи, сето она што го лажеа македонскиот граѓани во изминатиот период, туку едноставно било гола борба за зачувување на власт, односно борба за да се одолговлече целиот овој процес што нанесе далекосежни последици на граѓаните, на економијата, воопшто на напредокот на државата. Прифати ли ВМРО-ДПМН дека не успеа да формира влада? Па тоа е факт. ВМРО-ДПМН не успеа да формира влада, ВМРО-ДПМН не успеа заради лошите политики што ги водеше во изминатиот период, тоа го кажа граѓаните на изборите. Вториот момент не успеа заради тоа што ВМРО-ДПМН како политичка партија се покажа како деструктивна партија, партија која што организира криминални дејанија во државата, партија која што се води од еден центар на моќ и таква една партија која што ја креираше целата оваа состојба во Република Македонија нема веќе ниту коалиционен капацитет. Значи, ВМРО-ДПМН стана изолирана партија и внатре во Република Македонија и во меѓународната заедница. Груевски не е свесен се уште дека таквата изолација прави лошо и за членовите на партијата, заради тоа што, да не се лажеме, не се сите членови на ВМРО-ДПМН виновни и не може сите членови на ВМРО-ДПМН да ги поистоветуваме со една група која што учествувала во овие погубни политики. Меѓутоа, очигледно е дека нивниот лидер сака да ги води во целосен пропаст. Тие мора да разберат дека во овој момент немаат коалиционен капацитет во Република Македонија, ниту пак ќе го имаат во некое догледно време заради тоа што премногу штета се направи на државата. Очекувате ли мирен и брз трансфер на власта со оглед на фактот што според многумина досегашната власт има вметнато своји структури на секаде? Видите, прво мора да констатираме дека во целиот овој изминат период од 10 години ВМРО-ДПМН и Никола Груевски направија 3 работи. Прво, целосно ја партизира Република Македонија. Ја ВМРО-изира, ја Груевизира, ако сакате. Нема институција во државата, нема област во државата кој што не ги остварувал наредбите на нивниот шеф, односно не делувал политички. Второ, Македонија е целосно депрофесионализирана од аспект на недавањето на можност да професионалци, вистински оние кои што вредат, бидат на позиции, туку исклучиво партиски луѓе, кои што партиски луѓе ги штитат нивните партиски интереси и Македонија се криминализираше во целиот овој период. Значи, на Македонија навистина е потребна целосна професионализација во администрацијата, во институциите, департизација и декриминализација. За да тоа се случи, ние мораме да имаме навистина немирен трансфер на власта. Туку треба да имаме многу реформи. Бидејќи трансферот на власта за да биде мирен, тоа значеше веднаш кога е обезбедено парламентарното мнозинство, да се довери мандатот и да парламентот во Република Македонија избере влада. Ние знаете дека денеска од оваа перспектива не можеме да оцениме дека имаме мирен трансфер на власта, бидејќи имаше насилен упад во собранието, рушење на уставниот поредок, имаше обид за убиство на пратеници, едноставно падна крв. Меѓутоа, јас очекувам дека довршувањето на трансферот на власта ќе се одвива во едни порелаксирани услови, помирни, се со цел да ги вратиме институциите на вистинскиот пат, со тоа и државата. Останувате на ставот дека насилниците од собранието треба да се гонати за обид за убиство, а не само за учество во толпа? Па видите, мислам дека повеќе од јасно е ако еден објект кој што е од витално значење за Република Македонија така се карактеризира и категоризира собранието на Република Македонија, бидејќи тоа е највисок представнички орган на граѓаните на Република Македонија, законодавен дом. Упадот во собранието на Република Македонија представува рушење на уставниот поредок. Влегување на група која што претходно е организирана. А ние гледаме дека таму имаше група на насилници кои што влегуваат со фантомки, организирани, подготвени со конкретна цел
и група на партиски послушници организирана во рамките на Министерството за внатрешни работи, кои што им овозможува тие да го прават това што го направија, укажува на сериозен факт за кривични дела кои што се против државата. И на крајот на краиштата, обидот, она што се случуваше во пресцентарот на собранието, нападот врз нас, пратениците, со сериозни закани и со сериозни обиди да бидеме лишени од живот, укажува дека има смислено сценарио за обид за убиство. И тука обвинителството на Република Македонија ќе мора сериозно да се позанимава со оваа задача. Значи, овој настан е многу важен за иднината на државата. Овој настан е многу поважен отколку сите злоупотреби, малтретирања што ги направија во изминатите 10 години врз луѓе. Вие знаете дека ова обвинителство се занимаваше постојано со споредни работи и постојано беа напаѓани луѓе вработени во администрација и така натаму, за кои што на крајот судот докажува дека не се виновни, меѓутоа беа малтретирани и тие нивните семејства. Сега кога имаме директен обид за државен удар, за лишување од живот на луѓето и така натаму, мислам дека мора да покаже поголема сериозност обвинителството. Не очекуваме дека тој ќе го направи Зврлевски или некој друг кој што раководи со обвинителството. Тоа треба го направат обвинителите, професионалците, оние честни луѓе кои што работат натре, да покажат дека навистина има простор да се прати порака за надеж до граѓаните на Република Македонија. Инаку, ако е вака, верувајте, ако може да биде законодавниот дом вака нападнат, на брутален начин да се влезе во собранието, да се со умисла подготват извршување на вакво кривично дело, убиство на пратеници и така натаму, каква е сигурноста на граѓаните на Република Македонија? Каква ќе биде сигурноста во правниот систем на државата од страна на граѓаните? Навистина, ова заслужува сериозно внимание, се со цел Македонија да ичекори напред, ако го решиме овој случај. Како да коментирате изјавата на председателот Иванов дека доколку сакате помирување, да се амнестираат насилниците од собранието? Па видите, за Иванов единствена работа што има направено во изминатите 10 години е прогласување на група на функционери со аболиција, што предизвика реакција кај граѓаните, така наречената популарно шарена револуција во Република Македонија, која што практично беше дел од рушењето на овој автократски систем. И мене не ме изненадува позицијата на Иванов дека тој повторно повикува на амнестија за оние кои што учествувале. И при тоа веројатно не свесен, како председател на држава, каква порака праќа. Тој праќа порака дека насилниците може да прават што сакаат во Република Македонија, затоа политиката треба да ги ослободува и да се создаваат такви пракси кои што ќе не воведуваат повторно и повторно во сценарија кои што се многу лоши за државата и за граѓаните. Веднаш по доделување на мандатот, вашиот лидер започна со средби со политичките партии. Докаде течат преговорите? Стигнавте ли до поделба на ресори и слично? Па видите, веднаш после доделувањето на мандатот, председателот имаше средба со лидерот на движењето Беса. Начално се разговараше околу принципите на работа и така натаму. Денеска се одржува и средбата со лидерот на ДУИ, господинот Али Ахмети. Ќе се разговара за политичките позиции, за принципите, за тоа што треба идната влада да го сработи како реформа, меѓутоа и за принципи на основа на кои што ќе бидат избрани кадрските решенија во новата влада. За нас е најважно да она што го поставивме како принцип пред граѓаните на Република Македонија, она што го промовиравме со програмата План за живот во Република Македонија пред изборите, да биде реализирано и остварено, и ние не планираме од такви принципи да отстапуваме. Значи, ќе мораме пред се да работиме во интересот на граѓаните, да се подобри состојбата на економски план, да ги ослободиме институциите, да ослободиме администрацијата од притисоците кои што имаме, да направиме сериозни реформи во судството, во здравството, во образованието, да
го зајакнеме, односно да го вратиме достоинството на безбедносниот и одбранбениот систем. Тоа се многу поважни прашања отколку кој колку ресори и кои ресори ќе ги добие. Иако за спроведување на сите овие принципи е многу важно луѓето кои што ќе раководат со ресорите. Кои се тие личности кои што можат да направат се да се остварат овие принципи. Јас само сакам да ја уверам и македонската јавност и да знаете дека Социјалдемократскиот сојуз и од кадровски и од програмски аспект е целосно подготвен за преземањето на власт. До кога се очекува да биде формирана новата влада? Со оглед на состојбите кои што беа, со оглед на одолговлекувањето кое што ВМРО го правеше во целиот изминат период, со оглед на состојбата која што е во економијата, во стопанството и така натаму во бизнисот, на Македонија е потребна час поскоро влада и врз основа на тоа Социјалдемократскиот сојуз, председателот Заев, работи да можеме максимално да ги скратиме роковите во кои што би се предложил новиот владен кабинет до собранието на Република Македонија, така да очекувам дека разумот, рационалноста, принципите ќе превладеат кај сите коалициони партнери, дека наскоро ќе имаме програма и состав на новата влада која ќе биде доставен до собранието. Првиот човек на БЕСА изјави дека неговата партија останува на ставот за редефинирање на Македонија и дека тие нема да бидат дел од влада во која што ќе има лица кои се под истрага на специјалното јавно обвинителство. Принципот за учество, односно неучество во влада на лица кои што се под сомневние за одредени кривични дела од страна на специјалното јавно обвинителство е принцип кој што е врвен и кој што мора да биде испочитуван. И тука апсолутно тоа е ставот и на Социјалдемократскиот сојуз, дека ние мораме да имаме личности кои што се пред се честни и одговорни и кои што посветено ќе работат за Република Македонија. Република Македонија е унитарна држава, самостојна држава, држава на сите граѓани на Република Македонија, дефинирана со уставот и таа таква ќе остане и ќе продолжи да напредува. Тоа е ставот кој што го имаме изразен и во програмата на владата кој што доставивме, односно ја објавивме пред сите граѓани на Република Македонија. Во програмата за работа на новата влада, во првиот, во воведниот дел се укажува дека коалиционите партнери ќе работат за исполнувањето на овие принципи, за јакнењето на унитарноста, за соживотот и така натаму, демократските вредности. Тоа што се планира и ставовите кои што имаат редефинирање во одредени области, јас апсолутно сум согласен дека треба да правиме реформи и во судство, и во образование, и во здравство, меѓутоа редефинирање на Република Македонија во политичка смисла никако не може да се случи и тоа нема да биде воопшто поставено на маса, ниту се постава како разговор. Можете ли да им ветите на граѓаните дека сите кои што ја злоупотребиле службената положба, па и да се работи за високи функционери, ќе одговараат пред судот? Видете, тоа е и целта, и тоа е нешто што мора да се направи ако сакаме Република Македонија да продолжи понатаму. Која би била пораката што било која влада, во моментот е влада која што ќе ја предводи Социјалдемократскиот сојуз, ако не превзема сериозни мерки против функционери кои што ја злоупотребиле својата службена положба и овластување, кои што учествувале во криминални дејања. Така да не смееме да имаме никаква селективна правда. Мора да има правда за сите. Ако има правда за секој граѓанин во Република Македонија, тоа значи дека таа правда треба да ги стигне и оние кои што се на одредени позиции. Ниту председател на држава, ниту министри, ниту пратеници и така натаму не може да бидат исклучени од одговорност кој што ја имаат за превземени одредени действија со остварувањето на нивната функција. Заради тоа што таа одговорност мора да биде двојна и политичка, и тоа и правна, и тука навистина сме превземале обврска пред граѓаните на Република Македонија и во предизборниот период, и во програмата дека борбата за против криминалот и корупцијата и борбата за правда во Република Македонија мора да бидат исконски. Според вас, од кај излезе толкавиот наплив на антиалбанство? Дуј е партија која што неколку години беше во коалиција со Груевски. Сегашниот председател на Собранието Талат Џафери беше и министер во владата, и тоа министер за одбрана во владата на Груевски, но тогашните реакции и сегашните не можат да се споредат. Па видете, ова што сега се
правеше, тоа е една силна пропаганда која што се пласираше во македонската јавност и се играше на таа карта на антиалбанство или на голем патриотизам и одеднаш Груевски, кој што ја уништи Македонија за 10 години, кој што дозволи 626.000 граѓани на Македонија да се иселат од Република Македонија, кој што дозволи официјално според Светска банка некаде околу 5 милиарди евра да бидат украдени и изнесени од Република Македонија. Груевски кој што ја подели Македонија по секаква можна основа, по етничка, по верска и по било која друга. Груевски кој што заедно со негови соработници, со неговото семејство купува фирми, односно им одземаа фирми на бизнисмени од Република Македонија и така натаму, одеднаш се јавува како заштитник на Република Македонија. Не е тоа заштита на државата. Сака да се заштити себе си, да ги заштити неговите соработници во врвот на партијата, затоа што најдобро знаат што правеле. Проектот Вистината за Македонија тоа го покажа. Сите телефонски разговори кои што беа објавени укажуваат на сериозен криминал, на сериозни пропусти за начинот на кој што владееле. И мислам дека сме збореле многу пати околу овој проект. Меѓутоа, толку беа тешки некои моменти за слушање во телефонските разговори во кои што се повикуваше дури на нечии фамилии да се најдат во Ендек, па да му се руши зграда на некого, па да се купуваат плацови и така натаму. Сето тоа беше стравот кој што се наметнува кај структурата која што беше на власт од опозиција и на тој начин креирајќи една антиалбанска реторика, антиалбанска пропаганда која што е поддржана од провладените медиуми, а инаку 10 години заеднички со албанскиот фактор во Република Македонија владеја без никаков проблем. И господин Талат Джафери како пратеник, па после тоа избран за министер за одбрана од страна на ВМРО ДПМН, тогаш во тој момент не беше никаков проблем. Сега гледам дека на тој начин пробуваат да продаваат приказни. Најважно од се што е дека граѓаните на Република Македонија преку глава им е веќе од поделби. Тие сакаат единство, тие сакаат Македонија да биде држава на сите граѓани. Сакаат да понуди еднакви права, меѓутоа и секој граѓанин да има еднаква обврска. Да работиме за економски напредок на државата, да ја зголемиме минималната плата, да го решиме проблемот на стечајните работници, да ја укинеме радиодифузната такса, да се укине екстерното тестирање, да почнат сериозни реформи во здравството, да почнат реформи во образовниот процес, да почнат реформи во правосудството. Едноставно да на долги стази креираме политики кои што ќе ја стабилизираат Република Македонија и ќе чекори напред кон европските и евроатлантските интеграции. Тоа е нешто кое што е многу посилно отколку пропагандата на Груевски и наводна албанофобија, страв дека некој ни ја напаѓа државата и така натаму. Тоа се све креирани и измислени работи не само од страна на ВМРО ДПМН, туку на структури во владеачката партија, структури од државните институции, па дури и структури од надвор од Република Македонија. Но факт е дека тоа кај голем дел од граѓаните помина, успеа. Дали беше пропаганда или не, ќе покаже времето. Меѓутоа, еве се наближуваат изборите. 15 октомври се споменува како можен или датум за локалните избори. Како планирате ли да ја, не знам, да ја срушите таа слика дека многу сте привржени кон тиранската платформа, дека ќе дозволите се? Прво сакам да потенцирам уште еднаш дека целосна пропаганда и лага е тоа што цело време Груевски и ВМРО ДПМН го кажуваа дека наводно се борат против некаква си платформа која што била, не знам, тиранска, ваква или таква. Јас само констатирам дека постои владина програма и на основа на таа владина програма се формира владиниот кабинет и ќе бидат принципите овие за кои што говорев претходно. Локалните избори ние бевме подготвени да се одржат и во мај месец, така како што е предвидено во законот. Зошто ВМРО ДПМН се одлучи да ги одложува тие избори? Зошто ВМРО ДПМН блокираше работа на парламентот во Република Македонија преку безсмислени дебати и така натаму? Очигледно е дека таа пропаганда мораше да се прелеи во институциите на Република Македонија. Очигледно веќе потврдено дека се спремало сценарио во кое што
ќе се срушат институциите, ќе се воспостави некаква состојба на сериозна контрола од оваа власт, кога не се успеа во сето тоа, навистина, јас сакам да гледаме само напред. Да гледаме кон убави работи за државата, да го вратиме диалогот помеѓу политичките субјекти, тоа мораме да го направиме, без разлика на различните ставови, она што се случуваше сега. Локалните избори треба да се одржат и тука апсолутно сме подготвени да ги поразиме ваквите пропаганди кои што ги конструираше ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, и тоа ќе се покаже тогаш кога ќе бидат распишани локалните избори, кои ќе бидат одржани. Веќе го споменавте екстерното тестирање. Вчера пратеничката група на СДСМ поднесе предлог за укинување до собранието. Ние вчера на пресконференција тоа го најавивме. До сега, ако беше формирана владата, ние ќе имавме можност законот да биде донесен и со закон да е укинато, значи да не се започнува воопшто со спроведувањето на екстерното тестирање, заради тоа што тоа не го подигнува квалитетот на образованието. Тоа екстерно тестирање само воведува дисциплина и стравка и наставниците, меѓутоа и кај учениците. И тоа не го подигнува нивото на квалитетот на образованието. Ако имате од една страна состојба во која што вие можете да купите диплома во трафика, тогаш за каков квалитет ние разговараме во образованието и за кои реформи ги направи ВМРО-ДПМНЕ. Па вие гледате, има структури раководни во министерства и така натаму кои што имаат фалсификувани дипломи. Мораме Македонија да ја вратиме на патот на принципите кога беше и формирана. Демократскиот пат, на патот во кој што граѓаните ќе бидат врвен приоритет, и токму заради тоа од вчера го најавивме укинувањето на екстерното тестирање како еден од проектите во планот за живот во Македонија. Еден од проектите е и законот за стечајните работници. Дали може да се очекува дека Законот за стечајните работници е еден од проектите, едно од ветувањето, и таа одговорност ја превземавме, и веднаш после формирањето на владата ќе разгледаме такво законско решение и ќе го доставиме до Собранието на Република Македонија за да се донесе законското решение и да конечно овие луѓе, стечајни работници, во Куманово ги има во поголем број, бидат згрижени од страна на државата, добијат надомес се до нивното пензионирање и на тој начин да им се одолжи државата за сите овие премрежа во изминатите години што ги претрпеа тие и нивните семејства. Ние стоиме до крај да го исполниме ова ветување пред стечајните работници и тоа многу скоро ќе се случи. Изминатиот период високи функционери од општинската организација на СДСМ Куманово се наоѓаа во некои непријатни случаи. Влијаеше ли тоа на угледот на партијата? Видете, секако дека влијае. Сите работи кои што се случуваат во јавност, без разлика по чија вина се случуваат, секако дека влијае на угледот на Социјалдемократскиот сојуз и навистина јас не можам да прифатам било каков испад кој што наштетува на сите социјалдемократи во Куманово, наштетува генерално на партијата. Меѓутоа мора да бидеме подготвени дека и свесни дека постојат и одредени институционални слабости кои што ги превзема актуелната власт се со цел да креира кризи. Така да во тој дел мислам дека многу професионално треба да се постават институциите за било кој поединечен случај, а нивото на одговорноста, на моралниот, етичкиот кредибилитет на било кој носител на функцијата треба да иде пред се и тоа е лично чувство, лична одговорност која што треба да ја има во моменти кога превзема било какви действија. Веќе се споменуваат во јавноста неколку имиња, неколку кандидати за градоначалници. Па видите, генерално во Социјалдемократскиот сојуз ние веќе пред неколку месеци ја отворивме постапката за кандидирање на кандидати за градоначалници и за советници. Таа постапка е завршена на локално ниво, стигнати се предлозите, само кандидатури за градоначалници, како и во сите други општини, така и во општина Куманово има повеќе кандидати за градоначалници, што значи дека има квалитетни луѓе кои што може да се носат со проблемите на локалната самоуправа. Предизвикот за Куманово е голем, заради тоа што навистина ни треба
победа, да се продолжи со раководењето со Куманово, со проекти и така натаму, посебно сега кога Социјалдемократскиот сојуз ќе има владата. Вие знаете дека Куманово во изминатите 10 години како да не постоеше на картата во Република Македонија, централната власт целосно го блокираше процесот на било каква градба, процесот на помош на општината, и во тој дух мислам дека Куманово заслужува и владата на Социјалдемократскиот сојуз мора да се одложи и на граѓаните на Куманово во овој дел, да навистина се помогне за крупни проекти кои што се потребни за градот и да граѓаните имаат бенефит од тоа. Така да сме подготвени во рамките на локалната самоуправа, општинската организација Куманово за уште една победа на локалните избори. Ќе доби ли Дамјановски уште една можност со оглед на фактот дека еве како што велите работеше под обструкции? Јас сега не можам да шпекулирам во однос на тоа кој би бил кандидатот, заради тоа што таква одлука се уште нема. Реков дека постојат повеќе кандидати од општинската организација во Куманово кои што изразија подготвеност да бидат кандидати за функцијата градоначелник на општина Куманово. Како и да е, најдобриот кандидат мора да биде кандидат за градоначелник на општина Куманово, се со цел да се избере градоначелник, да ја продолжи таа традиција на социјалдемократска во општина Куманово, меѓутоа и да навистина направиме се да одредени работи ги поместиме од точката на стоење, заради тоа што обструкциите на власта тоа го наметнува во општина Куманово. Што би требало да биде првиот проект во Куманово? Па видите, во Куманово, иако сега има реализација на многу добар проект кој што благодарение пак на локалната самоуправа и на ИПА фондовите се реализира со изградба на канализација во Куманово на сите населени места кај што до сега немаше, треба сериозно да се размислува во смисла на подобрувањето на водоснабдувањето, треба да најдеме соодветно решение за отпадот, за комуналниот смет во општина Куманово, да се подобрува, односно да се доизгради инфраструктурата, да направиме се, и тоа со помош на централната власт мора да го направиме, да се зголеми капацитетот во детските градинки, така да постојат многу проекти и приоритети кои што треба да бидат врвни приоритети за општина Куманово. За крај ќе се вратите на позицијата министар за внатрешни работи? Тоа е најмалку важно во овој момент. За тоа ќе одлучува мандатарот за составот на влада и партиските органи. За мене е важно што бев дел од оваа битка против режимот на ВМРО ДПМН и Груевски во сите овие изминати 11 години, што заедно со моите колеги и другари од Социјалдемократскиот сојуз пркосевме на секоја одлука која што значеше уназадување на Република Македонија, го кренавме својот глас за секоја една работа која што носеше лошо на Република Македонија. Посебно сум благодарен што за прв пат во изминатите 4 години сум генерален секретар на Социјалдемократскиот сојуз, заедно со председателот Заев, што сум дел од ова раководство која што ги направи промените во Република Македонија, и таа сатисфакција која што имам како човек, кој што учествувал во овие историски моменти за Република Македонија, е многу поважна и многу посилна од било која друга позиција. Така да останува да мандатарот и премиерот одлучат кој ќе биде дел од новата влада. Јас сум тука да поддржам се и да работам напорно да ги оствариме принципите кои што ги баравме како поддршка за предпарламентарните избори. Како и да е, едно е јасно дека секогаш и во секое време ќе работам во интерес и на граѓаните на општина Куманово и на граѓаните на Република Македонија, бидејќи тоа е врвен приоритет, не позицијата која што ќе имате. Господине Спасовски, ви благодариме што бевте дел од нашата емисија и ви посакуваме успех. Ви благодарам многу. Почитувани, тоа беше се за вечерва, останете на Телевизија Плюс.